Уметникот Ѓорѓи Кончалиев изработи маска на глава од бик за потребите на Струмичкиот карневал. Недели работа претходеа на величествената маска со која се најави доаѓањето на Струмичката корида на саботниот карневал. Кончалиев вели дека идејата дошла спонтано. Кога ја дефинирале темата за групната маска, веднаш му се родила идеја дека корида без бик не е возможна и за да биде комплетна маската се нафатил на оваа голема и макотрпна работа. Не бил сам. Со него работел и Ѓорги Митев, за да можат побрзо и поуспешно да ја завршат работата. Се ангажирале и дење и ноќе, секој слободен миг, а понекогаш и по цели денови. Во основа бикот е создаден од градежни материјали: жица, мрежа, пурпена, но и многу весници и на крај премачкан со боја. Изработката траела до сабота наутро. Им останале само неколку часа одмор пред да ја прошетаат коридата низ струмичките улици. Нашата маска има повеќе пораки. Една традиција со игра, со движење, со музика. Од друга страна ја славиме младоста и љубовта и уште една важна порака, дека хуманиот однос на луѓето кон животните. Во нашата приказна, нашиот бик не го убиваме. Инаку, оваа група има зад себе повеќе успешни маски. Станува збор за осмоодделенци од Видое Подгорец, родителите и нивната учителка Соња Цицимова. Групните маски ги претставија на повеќе карневали и настани во земјава, но и во регионот.